Биди нашиот специјален известувач од сообраќајниот терен. Кажи ни каде има одрон или застој, каде треба да се вози екстра внимателно. Сврти бесплатно на 0880-222 или прати ни порака на Viber, WhatsApp или Snapchat на 072-607-777 и пренеси што се случува на македонската патна мрежа. Ако си возач, прво застани, а потоа фати се за телефон. Ако си сопатник, информирај неведнаш. Сообраќаен сервис на канал 77.